Суспензија од работното место на членот на обезбедувањето на лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски, откако вчера нападнал друг полицаец. Ова го најави техничкиот министер за внатрешни работи Панче Тошковски, кој рече дека МВР веднаш го расчисил случајот и дека очекува јавното обвинителство да му поднесе кривична пријава. Тошковски дополни дека не се работи за попрешување акција во случај со друга, како што претходно се тврдеше во јавноста. Сторено е насилство, сторено е напад на службено лице. Ќе се превземат сите потребни действија од страна на Министерството. Што значи тоа? Подеден, повторувам, уште еднаш да сме јасни. Суспензија на предметното лице, нема више додина работа, се до донесување на правосилна пресуда. По два, покренување на кривична постапка од страна на Министерството за внатрешни работи по претходна дадена наредба од страна на јавен обвинител. Во делот на тоа, дека предметното лице попречувало одредена акција при незино спроведување, сакам да потенцирам дека тоа е неточно. И дополнителниот заменик министер Митко Бојмацалиев смета дека случајот треба да се истражи до крај, бидејќи е неприфатливо да се нападне полициски службеник. Се работи за лице кој е припадник на Министерството за внатрешни работи, кој е претходно извршувало високи функции во Министерството и за мене и како човек и како носител на ова функција е недозволиво такви инциденти. И затоа повикав и вчера и денеска ќе повикам внатрешната контрола, сите истражни органи да го испитаат случајот максимално професионално до крај, без политички заднини. Пред изјавата на првите луѓе на МВР за овој инцидент, со реакција се јави Дарко Каевски од СДСМ, кој праша која е улогата на обезбедувањето на Мицковски во акцијата против дилери со дрога. МВР и техничкиот министер за внатрешни работи од ДПМН треба да излезе пред граѓаните и да одговори која била улогата на обезбедувањето на Мицковски. Дали неговата задача била да спречи акција против дилери на дрога? Дали тие дилери на дрога се поврзани со Христијан Мицковски и ДПМН и на кој начин? Од ВМРО-ДПМН му вратија на Каевски дека треба да се однесува одговорно при вакви инциденти. И на кусиноќа нешто пополнок, лице кое е обезбедување на Мицковски, нападнал полицаец кој претходно бил во акција во случај со дрога, при што тој бил веднаш приведен во полициска станица и за него е покрената постапка.